Еден месец, откако само со сообщение беше пуштен за сообраќај автопадот Штип Миладиновци, владата сепак реши и свечено да го пушта во употреба. Денеска, трубачите беа заменети со звуци на виолини, а автопатот, што со главниот град ги поврзува истокот и југоистокот до државата, повторпат официјално го пушти во сообраќај. Автопатот првично требаше да биде готов во 2017-та, а првиот човек на ЈП за државни патишта не заборави да спомне дека завршувањето доцнело поради наследени проблеми, а се пофали дека автопатот чинел помалку од првично проектираната сума. Првичната вредност на договорот изнесуваше 226,7 милиони евра, но поради домакинско и правилно работење, јавното претпријатие за државни патишта успеа да направи заштеда од 44 милиони евра, според анализата на надзорот. Автопатот со 4 ленти плюс 2 ленти за застанување е широк 27,4 метри, а проектираната брзина изнесува 130 км на час. Граѓаните добија модерно автопатско поврзување и можност побрзо да пристигнуваат на повеќе точки од источниот дел на земјата. Новиот автопат е во вкупна должина од 47 км. Преку новата клучка, три чешми, се спојуваат со новиот експресен пат Штип-Кочани, кој е во изградба како пократка патна врска од околу 20 км со источниот регион на државата. Со тоа се скратува времето на возење за 20 до 25 минути до многу градови од овој регион. Министерот за транспорт и врски најави дека овој автопат ќе биде вклучен во проектот за зголемување на безбедноста во сообраќајот. Со имплементација на новиот интелигентен транспортен систем, преку уведување на сет на мерки, ќе се овозможи побрз, предвидлив и побезбеден транспорт. Планираме дел од сет од мерки да ги воспоставиме и на овој автопат. По добрата инфраструктурна поврзаност дома и со соседите ќе биде приоритет за владата, рече вице-премиерот за економски прашања, кој најави грант за подобрување на сообраќајните врски со Косово. Информирани сме дека ќе ни бидат доделени грантови од над 40 милиона евра, од кои околу 27 милиона евра за изградба на автопатската делница Скопје-Блаци. Додека да завршат тендерските постапки по новиот автопат Штип Миладиновци, ќе се вози без плаќање патарина. Потоа на овој автопат ќе бидат поставени два наплатни пункта, на кои ќе се плаќа 50, односно 70 денари.